Najaviti izgradbene tehnološko-industrijska zona Kajvinica je podgreja nadešta za pogolem ekonomski razvoj i standard na Viničani. Mnogo bao. To očekuvat mnozina. Mnozina očekuvat i sa u potek, samo da se napravat industrije, fabrike. Včera razgovara sa jedno sindike, da ima mamo odmah da odim u Makedoniju. Ako ima drabo, to će se vrnat, čuđe bra. Kaži se rodil kameno, tamo si tež. Spored najaviti izgradbata na TIRS treba da započne za pomalku od jedan mesec, a interes za investiciji već ima. Spored moje informacije od Agencijata za privlikovanje na stranske investicije, već ima nekoliko stranski investitori zainteresirani da investirat vo našata industrijska zona, no to ќе го знаеме во почетокот на следната година кој се и во кој дел ќе инвестират. Со оптимизам на ТИРС гледаат и угостителите, особено оние чии објекти се лоцирани во непосредна близина. За нас ќе би значило многу фабриките покрај наши објекти, до пато ќе имат поголема фреквенција на луѓе, што за нас ќе доат и други странски работници што ќе спијат тука, мислам за нас ќе значи многу. Виница е општина со околу 19.000 жители, 4% од населението активно, а уште 6% пасивно бараат работа, а околу 6.000 се иселени во последните 15 години како резултат на невработеноста. Сево ова би требало да стане минато, откако во Тирске влезат првите инвеститори.